во врска со телеграмата со која престануваат да важат овластувањата од министрите за внатрешни работи кои раководеле со Министерството за внатрешни работи до денот на донесување на наведената одлука за избор на членови на Владата на Република Македонија, информирам дека истата се однесува на сите пренесени овластувања, освен овластувањата за донесување решенија, други управни акти и документи во управни работи, овластувањата за прием и заведување на актите во деловник и уписник и овластувањата за ракување со печати и штембели, кои ќе важат до донесување на нови решенија за пренесување на предметните овластувања, се вели во телеграмата што во текот на денот ја упати министерот до сите сектори на МВР. Телеграмата е упатена до раководителите на сите организациски единици во седиштето на Министерството, Бирото за јавна безбедност, централните полициски служби, сите сектори за внатрешни работи, Управата за безбедност и контраразузнавање и сите сектори во Управата за безбедност и контраразузнавање на територијата на Република Македонија. Опозициската СДСМ по објавувањето на првата телеграма вчера посочи дека со таков чекор Спасовски сака да ги спречи можните злоупотреби во ресорното министерство, додека пак владеачката ВМРО-ДПМНЕ реагира дека со ваквата мерка Спасовски всушност прави политизација во Министерството за внатрешни работи.